Isuse Hrisте, јас те љубам до небо. Isuse Hrisте, јас те љубам високо. Isuse Hrisте, јас те љубам срцево до Божјо царство небесно. Ти си патот, вистината и животот за секого од нас. Силата Твоја во љубов не води по патека тесна до Царство небесно. Силата Твоја во љубов не води по патека тесна до Царство небесно. Исусе мојот Бог и Спасител, во Него верувам, за Него живејам. Мир вам, добро утро. Мавровски ден, 2 април 2020 година, кога светот има пандемија од корона и завладеа страхот, во Мавровската црква на -5 степени, татко мој зборува и денеска низ мене, употреби ме за своја слава. Не јас што сакам, ти зборува низ мене, ти врши ги делата, оживи ги овие слова во дух и вистина, да ги допрат сите оние кои имаат потреба од тебе. Та не умрена девојката само спие. Девојко, девојко, тебе ти велам, не плаши се, само верувај. Не плаши се, само верувај. Нема да ве оставам сами, не се плашам и верувам. Исус ке не брани. Во тоа време една сабота, Матеј 12 глава, Новиот Завет, со Господ Исус Христос, минуваше преку нивието, а учениците негови огладнеа, па почнаа да кинат класија и да јадат. Видите, секогаш има еден слој што е телесен, другиот е духовен. Што јадат, што кинат, едно е телесно вистина, друго е тоа што тие вистински сакаат да јадат, со оглед на тоа дека Исус вели, јас имам храна, што вие не ја знаете, да ја извршувам волјата на оној што ме прати. Во друго место им вели, ако јадете од моето тело и пиете од мојата крв, и тие разбират буквално, да, пиеш од неговата крв, духот твој, духот негов се наполнува, односно со духот негов се наполнува духот твој, се распламтува. Ти застануваш на крстот. Тие го победија со крвта на јагнето и со словото на своето сведоштво и не се плашеа за својот живот дури до смртта. Значи, кинат и јадат, фарисеите штом го видоа тоа му рекоа, ете учениците твои прават што не треба да се прави во сабота. Знаете, го имаме тој стих на Мојсеевиот стол, седнаа фарисеи и садукеи. Тоа се луѓе кои го знаат писмото, со ум. Тоа е слово кое убива. И тоа се оние луѓе кои го распнаа Исус и денеска го распнуваат. Знаете, тие што го знаат писмото. Но како го знаат ако го распнаат Исус? Ако го распнаа и го распнуваат. А он им рече, Исус им одговори на фарисеите, не сте ли читале што направи Давид кога сам тој огладне и оние што беа со него? Веднаш им одговара од писмото. Како влезе во домот Божји, ги изеде лебовите од жртвеникот, што не требаше да ги јаде ни тој, ниту оние што беа со него, а само свештениците. Видите, ние имаме земни правила, ова смее, тоа не смее. За Господ се е можно. За Исус се е можно. Он е се присутен и семоќен Бог. Знаете, ќе направиме земни правила и тогаш правилата стануваат доминантни, а го забораваме Исус, како што вели, вие доаѓате кај ги проучувате писмата, мислите ќе ви дадат живот вечен, но не доаѓате кај Исус, кај мене. Кај мене не доаѓате. Те сакам, Господ Исусе Христе, те доаѓам кај тебе. Ти зборувај, некај секој збор, секое слово, со твојот дух ги допре сите оние кои се бедни, жедни за твоето слово. Или не сте ли читале во законот дека во саботен ден свештениците ја нарушуваат саботата и пак не се виновни? Тие сепак имаат закони,
најнакрај го распнуваат Исус. Но јас ви велам дека е тука оној кој е поголем од храмот. И сега ние зборуваме за храмови, за цркви, за манастири. А кој е поголем од храмот? Оној кој е поголем од храмот. Земјата е подножје на нозете негови. Значи, Бог не живее во ракотворни храмови. Не колне се ни во небото, ни во земјата. Земјата е подножје на нозете негови. Јас не сум достоен, вели Јован, ни врвките до буфките да му ги одврзам. Те сакам, Господ Исусе Христе. Значи, јас би велам дека е тука оној кој е поголем од храмот. Исус, ако си ти храмот денеска, ако си ти храм твоето тело, ако Исус е во тебе, тој што е во тебе е поголем од оној што е надвор од тебе. И тогаш ти нема да се плашиш од корона, од зарази. И ќе знаеш дека имаш печат на челото за денот на воскресението. И ќе знаеш дека Светиот Дух ќе изгори се што не е од Исус. И ако знаевте што значи, зборува се мокниот Бог преку Исус, милост сакам. Милост. Милост, а не жртви и обреди. Милост кон се, кон сите. Еден кон друг. Љуби го својот ближен. Љуби го човеку. Зошто не можеш да љубиш? Бидејќи Исус дава сила, на сите што го прими ја им дава сила. Ако немаш сила да љубиш, не си го примил Исус. И тие мислат го примил Исус. Слушнал за Исус, прочитал 10 стиха. Ја знае Библијата наизуст. Повторуваат фрази, а не разбираат што и како. Милост сакам, а не жртва, немаше да ги осудите невините. Кои се тие невините? Па ние секого осудуваме некави. Кој не е виновен, нека прфрли камен. Кој не е виновен на блудницата, на црквата? Знаете, зашто Синот човечки е господар и на саботата. На земјата има денови, горе нема, се присутно е тоа. Ние не можеме да разбереме, се присутност. Овде има време, простор и свест. За ние да имаме некаква одредница во материјалниот свет, на земјата, долина на сенка смртна. Но горе е се присутност. Последната глава од Библијата, Јован Богослов, е пишувана во тоа едно време. И затоа луѓето не ја разбираат. Нема минато, сегашност и иднина. Се е едно. Тоа е за нас во материја несватливо. Но затоа сме дојдени да бидеме луѓе. Да почнеме да се движиме духовно кон Исус, кон нашиот татко. Прости ми, татко, погрешив пред тебе и пред небото. И како отиде оттаму, дојде во синагогата нивна. Нивна синагога. Нивна црква, моја црква, ваша црква, православна црква, протестантски заедници поделени, православните по национална основа. Католици, нивна црква, нивна синагога. Црквата е на Исус. Те сакам, Господи Исусе Христе. Собрани се во нивно име, не се во Негово. Во Негово име сите ќе бидеме заедно. И ако се молат сите овие деноминации заедно, си простат едни на други, тогаш Исус ќе дојде во нивните срца, во секое срце. И ете таму беше еден човек кој имаше исушена рака. И за да го обвинат, го прашаа Исуса, бива ли во сабота да се лекува. И ние имаме земни правила. Земни правила. А он им рече, кој е тој од вас, ако има една овца, и таа падне во саботен ден во јама, што не ќе ја прифати и извади. И сега зборува за овца и за човек, која е практично суштина. Тој вели пастир. Исус е пастирот, ние сме овците. Се работи за послушност. Да те изведе од оваа долина на сенка смртна со оглед дека ти си слеп и не гледаш. А он им рече, а колку пак човекот е поскап од една овца. И така во сабота е позволено да се прави добро. Тогаш му рече на човекот, те сакам, Господи Исусе Христе, протегни ја раката, и тој ја протегна, и таа стана здрава како и другата, да го покажува принципот. А фарисеите што ми излегоа се договорија како да го погубат. Тие сакаат да го погубат, зашто им ја зема нивната слава. Знаете, славата е на Исус. Тие го знаат писмото, сакаат да го погубат Исус. Исто и денеска. Бог е ист вчера, денес и довека. Доаѓа студен здив, испрати огнен штит околу мене за твоја слава, татко мој. И тргна по него многу народ. И он ги исцели сите. Он ќе ги исцели сите.
само долготрпеливо ве чека да се покаете и им забрани да разгласуваат за него. Значи, исцелуваш и се фалиш, исцелени 5000, 10.000 волку. Не, принципот е друг, славата е негова. Им забрани да разгласуваат, духот ќе разгласи. За да се исполни кажаното преку пророкот Исаија кој вели: ете го слугата мој, Исус, кого го избрав, зборува Семокниот Отец, го избрал, и тебе те избрал, и мене, секој кој треба да служи, он избира. Мојот возлюбен, што е по волјата на мојата душа, ќе го положам духот свој над него, и на народите ќе им објави суд. Без духот нема заедница, нема црква без Отецот Исус. Нема црква, има деноминации, има нивни цркви, нивни синагоги, не Исусова. Исус поставува духот свој на народите ќе им објави суд, нема да се кара, ниту ќе вика, и никој, и гласот негов нема да се слуша по раскрсниците. По кои раскрсници? Пазаришта, раскрсници, големи храмови, пазари, разбойничка пештера, трските прекршени нема да ги докрши. Ниту запалените светила ќе ги угасне, дури не го изведе судот. Судот кон победа. Победа е во судот кога ќе дојдеш. Зашто еден ден ќе треба да дојдеш и да бидеш и ти победник со Исус, кога ќе се покаеш. Може би ќе пројде многу време, ако не успееш во овој живот да разбереш зошто си на земјата. И во Негово име народите ќе се надеваат зошто си дојден на земјата, зашто сатаната е фрлен на земјата. И има малку време. На израелците им вели Исус: вашиот татко е ѓаволот. Ако на израелците, на избраниот народ, им вели дека таткото нивни е ѓаволот, чиј е вашиот татко? Додека не го изберете Исус и не застанете пред Исус, односно пред таткото небесен: татко, погрешив пред тебе и пред небото. Може би мислите дека немате грев, па што барате на земјата, во оваа долина на сенка смртна. Тогаш доведува при него еден бес. Ето, имам одредена категорија, една група студенти завршуваат ке одреден професор, сите се бесни, сите критикуваат, без внатре, без ги раздира внатре. Кој беше слеп и нем, тој е слеп и нем, не го гледа духовниот свет. И го излекува Исус, така што слепонемиот прогледа и проговори, и сиот народ се чудеше и велеше: нели е овој Христос, синот Давидов, Христос, испратен помазаник? Те сакам, Господе Исусе Христе. А фарисеите што го чуја тоа рекоа: он не ги истерува фарисеите повторно, што го знаат писмото, што го проучуваат писмото, а не доаѓаат кај Исус, зашто не знаат како се доаѓа пред Исус. Он не ги истерува бесовите по друг начин, освен преку Велзевула, началникот на ѓаволите. Тие што го знаат писмото на Исус му велат дека е сатана, дека е ѓавол. Кое писмо го знаат? На едно место се вели: он им го отвори умот, не им е отворен умот, за да ги разбираат писмата кои се во дух. Тогаш ти хулиш против светиот дух и нема да ти се прости ни на овој ни на оној свет. Но Исус, знаејќи ги нивните помисли, им рече: секое царство ако се раздели, запустува, и секој град или дом ако се раздели на противни групи, ќе пропадне. И како се доаѓа пред Исус, тоа е добар момент. Како се прима Исус е добар момент. Ти ќе дојдат, тие го примаш ли Исус, положуваат раце и толку. Другите го крстат, оди во црква, прави слави, мисли дека е тоа. Не е тоа. Треба да дојдеш на крстот со крвта на јагнето, да клекнеш на колена и да го оставиш стариот човек. И да му дозволиш на Исус да се всели во срцето. Он да те води. Не ти што сакаш, што мислиш, што чувствуваш. Он, Исус, Духот на нашиот Отец да те води. Тоа е процес, болен процес на умирање. Кога ќе разбереш што се има во твоето срце, овде е пишано што има во човечкото срце. Секое царство ако се раздели запустува, и секој град или дом ако се раздели на противни групи ќе пропадне.
Кој ќе помислам на Македонија колку е поделена, на црковните заедници како се поделени, по деноминации, на деноминациите внатре како се поделени. Значи, секој кој ќе се раздели на противни групи, ќе пропадне. Затоа пропаѓате. Луѓе, неразбрани протестанти, католици, православни, поделени на противни групи во вашите цркви. Црквата е на Исус Христос и на самокниот Бог. Те сакам, Господи Исусе Христе. Иако сатаната изгонува сатана, тој се разделил сам против себе, тогаш како може да се запази царството негово? Иако јас истерувам бесови преку Велзевула, а синовите ваши преку кого ги изгонуваат, затоа тие ќе ви бидат судии. Синови нивни кои се синови Божии, кои преминале кај Исус. Дај Боже да преминат што повеќе. Ако пак јас истерувам бесови со Духот Божји, тоа значи дека дошло Царството Божјо до вас. Царството Божјо кое е внатре во вас може да биде во твоето срце. Или како може да влезе некој во куќата на силен човек и да му ја плени покукнината. Значи ти си куќа, телото. Во тебе е душата во која вдахнат дух. Ако најнапред него врзе силниот и тогаш му ја ограби куќата. И во тебе може да живее сега други духови. Љубомора, завист, духот на антихристот, нељубов, себељубие, вавиломство, јаде од дрвото на познанието, сака да биде највисоко. Не го љуби својот ближен како себе си. Кој не е со мене, пазете го ова, против мене е. Кој не собира со мене, тој растура. Видите, дали го разбирате овој принцип? Исус зборува и Отецот Небесен. Ако не си со Него, но како знаеш дали си со Него? Па дали ги љубиш сите? Дали тој зборува низ тебе или ти зборуваш што сакаш? Затоа ви велам, секој греф и хула ќе им се прости на луѓето. Но хулата против Свети Дух нема да им се прости на луѓето. На едно место вели ни на овој, ни на оној свет. Што е хула против Свети Дух? Па ете, знаеш, велиш дека не гледаш и тогаш ти останува греот. Го знаеш ова слово. Го знаеш во ум, во телесен ум, во тело и хулиш против Свети Дух. Ти зборуваш од себе и тие ќе речат, гледај го овој црковен човек, му служи на Исус, гледај, ова ли е христијанство? Луѓето се разочарани, ќе речат, како да го одам во црквите, во храмовите, гледај на што личи овој, што предава таму, што служи. Тоа е хула против Свети Дух. Дали ти застануваш пред семокниот Бог да ја разбереш одговорноста? Ние треба да бидеме вистински негови представници на земјата. Те сакам, Господи Исусе Христе. И ако некој каже збор против Синот човечки, против Исус, ќе му се прости. Но ако каже нешто против Свети Дух, нема да му се прости. Ни на овој, ни на оној свет. На овој и на оној свет. Овој свет, оној свет. Имаме друг свет, Божјото царство. Светот на неизгасливиот пламен на љубовта. Или ако насадите добро дрво, и плодот ќе му биде добар. Дали ви имате плодови, например, 40 песни, завети, емисии на радио, книги, исцелувања. Слава ти, Господе Исусе Христе, ти благодариме, што не водиш, што ти действуваш низ мене, што ти зборуваш низ мене, што ме научи да простам, да се покајам и за гревовите на моите предци, никого да не осудам и да ја прифатам твојата волја, татко мој. Или ако насадите добро дрво и плодот ќе му биде добар. Зборувам малку побргу, бидејќи студи -5. Ако насадите лошо дрво, но ме грее огнот на љубовта на мојот татко небесен, и плодот ќе му биде лош, зашто по плодот се познава дрвото. На едно место се вели по плодовите ќе ги познаете. Еве ги тие што велат дека се христијани и го знаат словото. Породи змиини, како можете да говорите добро кога сте лоши, зашто од преполнетото срце прикажува устата. Повеќе пати е кажано тоа, чисто срце создај во мене, Господи. Чисто срце. Од срцето на човекот излегува љубомора, бес, нељубов, завист, прелюбодејство. И така еден цел список.
Значи чисто срце. Те сакам, Господи Исусе Христе. И добриот човек, зашто од преполнетото срце прикажува устата. Добриот човек во Исус од доброто сокровиште изнесува добро. А лошиот човек од лошото сокровиште лошо. И ви велам дека за секој лош збор што ќе го изговорат луѓето, ќе одговараат на судниот ден. Кога ќе го слушнам ова, не ми се зборува во светот од себе ништо. Чекам тој да зборува. Тоа што треба да го научите како се застанува пред Исус. Па застануваш и му велиш: Господе Исусе Христе, дојди во моето срце, ти зборувај низ мене. И ќе научите да молчиш во присуство на Бог. Значи, првото што им го зборувам на заедницата во која се молиме и пееме, повеќе сакаат да пеат и да се молат отколку да слушаат поуки, бидејќи песните 40 и повеќе се дадени од истиот извор. И поуките се дадени од истиот извор. Не сакаат луѓето да се менуваат. Им велам да научат да молчат во присуство на Бог. Кога ќе дојде некој од една претходна заедница, цитира, рецитира, се кара. Научи да молчиш, човеку, за секој лош збор што ќе го изговорат луѓето. Ќе одговараат на судниот ден. Те сакам, Господи Исусе Христе, оти по зборовите своји ќе бидеш оправдан. И по зборовите своји ќе бидеш суден. Тогаш некој од книжниците и фарисеите одговорија и рекоа: Учителе, да подрепна малку студи, но ме грее љубовта Исусова. Учителе, сакаме да видиме знак. Знак сакаме да видиме. Исусе, те сакам, а он им одговори и рече: лукав и прелюботворен род бара знак. Да видам првим, па после ќе поверувам. Но нема да му се даде знак освен знакот на пророкот Јона. Јона му вели: Господ се мокни од татко. Јона стани, оди таму, Јона бега од Бог. Се качува на брод. Бродот тоне, го фрлаат од бродот, го лапнува кит, по 3 дена пак се враќа назад. Тоа е знакот на пророкот Јона. Да бегаш од Бог, да те стават во брод, да те фрлат во морето, да те лапне кит и пак да дојдеш кај ниневејците. Ниневејците ќе излезат на суд со овој род. И ќе го осудат, зашто тие се покаја и се спасија. Зашто тие се покаја од проповедта на Јона. Ете, тоа е повеќе од Јона. И царицата Јужна ќе излезе на суд со овој род и ќе го осуди, зашто таа дојде од крај на светот, од крај земја, за да ја чуе мудроста на Соломон. Но ете, тука е многу поголем од Соломон. И сега, еве како вие функционирате. Знаете, кога им дава на демоните да влезат во свињите, која е карактеристика на човек. Свиња која се враќа во калта песот на својата блуеница, кој не сака да се промени. Безброј такви имаме. Променил цркви, прочитал стихови, истиот, ни еден, ни чекор, како да го кажеш, не сака, се држи за своето. Сите го бараат своето, а не она на Исуса Христа. Те сакам, Господи Исусе Христе. Кога нечистиот дух ќе излезе од човека, минува преку безводни места, барајќи спокој и не го наоѓа. Па ќе рече тогаш да се вратам во мојот дом, од каде што излегов и штом дојде го наоѓа празен, изметен и уреден. Тоа е кога некои изгонуваат демони, па им се враќаат, па уште наплаќаат исцелителни терапии. Се прогласуваат за исцелители, техники на исцелување. Исус исцелува. Духот на мојот Отец, он ги врши делата. Ти не можеш ништо сам, синко. Синкуле. Еден ден ќе треба тоа што си наплаќал терапии да го вратиш. Бесплатно добивте, обреди си наплаќал. Бесплатно вративте, бесплатно давајте. 2 закона има, едниот е без Исус. Срцето, кај ми беше еден стих. Тогаш оди и доведува други 7 духови, полоши од себе и штом ќе влезат таму ќе живеат. Значи се исцелува, на кратко пак се враќа и постојано по 5-6 години да на исцелителни терапии. Плаќа суми. Може би денеска се прогласил за апостол. Знаеш, лажни апостол, има еден стих овдека. Кој е лажен апостол? Исус знае. Јас не судам. И штом ќе влезат таму ќе живеат, последната состојба на тој човек станува полоша од првата. Така ќе биде со овој пакостен род. Секој ќе одговара за своите дела.
Нема играње со Исус. Законот е око за око, заб за заб, ако си надвор од законот на љубовта. Ако си во Исус, ти си во Исус, не се плашиш од корона, не се плашиш од смртта. Има отчитување, даваш добар плод, книги, завети снимени, еве овие, например, на радио емисии, книги. Те сакам, Исусе. Ти благодарам, Господи, исцелувања. Ти благодарам, Исусе, славата е Негова. Додека му зборуваше на народот, мајка му и браќата негови стоеа надвор и сакаат да зборуваат со него. Ние го викаме, барајте го најнапред Царството Божјо. И што значи тоа да го бараш царство? Сите се фатиле за земјата, семејството, парите, децата, коли. Има ли некој што го бара Царството Божјо? Сакам да одам горе кај мојот татко. Дали сте помислиле како апостол Павле, кога во Израел во автобусот го помоли што треба да направам, затоа тој ми рече, па правиш веќе како апостол Павле. Па апостол Павле одеше и проповедаше. Тој рече, не живеам јас, Исус живее во мене. Го барам Царството Божјо, сакам да одам кај мојот татко на небесата. Јас знам дека горе имам татко. Дали вие го барате тоа или го барате овде, во овој свет? Сами судете се. Те сакам, Господи Исусе Христе. Мајката и браќата негови стоја надвор, сакаат да зборуваат со него. Ако твојот син иде во сатанска црква, а ти одиш во една добра црква, те движи Исус, и ти сега ќе одиш да те извлечеш синот да одиш во сатанската црква или ќе пробаш да го извлечеш синот во... Дали ти му служиш на Исус? Кој љуби син или керка повеќе од мене, не е достоен за мене. Треба да го љубиш својот ближен, но да не дозволиш да рипнеш со него. Некој му кажа, Исусе, мајката и браќата твои стојат надвор, сакаат да зборуваат со тебе. Еја земната врска, ова е метафора, се разбира. Треба да ги љубиме сите, да се грижиме. Кој не се грижи за своите домашни полоше од неверник. Пишано е. Исус му одговори и рече, која е мојата мајка? Кои се моите браќа? Покажа со раката на учениците своји, рече, еве е мојата мајка, еве ги моите браќа. Зашто кој ја исполнува волјата на мојот небесен Отец? Кој ја исполнува волјата на мојот небесен Отец, не својата? Тој ми е брат, сестра и мајка. Кој ја исполнува? Дали ти ја исполнуваш волјата? Која е волјата? Па прашај го денеска. Не ти што сакаш, ти праќа човек. Ти треба да љубиш. Повели и љуби. Кој ја исполнува волјата на мојот небесен Отец? Тој ми е брат, сестра и мајка. Татко мој, ти благодарам што и овој ден се насели во моето срце. Нека твоите живи слова ги допрат сите оние кои имаат потреба од твојата љубов. Ако ве боли нешто, сами сте имате стравови, клекни на колена, брате и пријателе. Господе Исусе Христе, дојди во моето срце и помогни ми. Исцели ме, се ти предавам тебе. Дојди, ти ја давам власта во мојот живот. А после тој, кога ќе пораснеш, ќе ти даде власт да газиш на змии и на скорпии и ништо нема да ти напакости, ќе ти стави белег на челото за денот на воскресението. Го бараме Царството Божјо, те сакаме, Господе Исусе Христе, и уште повеќе ќе те љубам. Мир вам до Божјо Царство Небесно. А вие, дали го барате Божјото Царство или сте седнали и се држите за земјата? Исус вели на едно место, станете да си одиме од овде. Каде? Кај нашиот небесен татко. Амин. Исусе Христе, јас те љубам до небо. Исусе Христе, јас те љубам високо. Исусе Христе, јас те љубам срцево до Божјо Царство Небесно. Ти си патот, вистината и животот за секого од нас. Силата Твоја во љубов не води по патека тесна до Царство Небесно. Силата Твоја
ko ljubov ne vodi po pateka tesna do carstvo nebesno. Isuse moj od Bog i spasitelj, vo nego veruvam, za nego žive ja.